Обществена сцена е Искра Михайловска, новата председателка на собранието на Асоциацијата на архитектите на Македонија. Доколку имаме на линија, да ја поздравиме и благодарам што се вклучувате денеска во нашава емисија. Добро утро. Добро утро. Благодарам што ме викавте. Да, деновиве се актуелни дебатите за градењето на јавните простори во градовите, во Скопје поточно. Но она што уште повеќе загрижува се случаите на уривање, како што беше овој неодамнешниот со ресторанот Парк на брегот на Охридското езеро, дело наградувано на архитектот Павел Балабан. Да подсетам дека и во 2019 беше урнат под исто така не до крај разјаснети околности објектот на Менада на влезот на старата чаршија, дело на доенката на македонската архитектура Мимоза Несторовска. А вие пак пред неколку дена потпишавте како асоциација меморандум со Министерството за култура и ќе ве прашам што точно содржи овој договор. Ајде вака. Значи, да, тоа е архитектурата како дејност. Нешто се руши, нешто се гради ново, нешто се гради од почеток. Меѓутоа, сепак, треба постојано да ги следиме правилата, да го почитуваме минатото, историјата. И сите, па почнувајќи од нас архитектите, да се трудиме да го наметнеме тој еден коректен однос, една етика, може би не пишана, нормално има многу пишани закони за заштита, меѓутоа, кај нас е познато на ИТРП-овски начин на надмудрување на законите. Ние како асоциација, како струка, архитектите сме должни да ги информираме инвеститорите, да им помогнеме на институциите да се справат со сите овие манипулации, евентуално помогнеме со некакво мислење. За меморандумот со Министерството? За меморандумот така и почна уствари целата соработка. Министерството ни се обрати за стручно мислење и помош околу процедурата за рушење во Охрид. Односно, повторно на ИТРП-овски начин инвеститорите да кажат дека дозволата им е валидна, бидејќи во 2019 година тие поднеле известување дека отпочнуваат со градва. Меѓутоа, отпочнувањето на градва не е само писмо да однесете во општина, туку тоа значи оградување на локација, собраќена согласност да имате од полиција за локацијата, струја, одобрение за одевање и така натаму, сега да ги поедноставам терминолошки. И од таа соработка, мислам, од тој контакт понатаму произлезе една идеја да ја иницираше Министерството да направиме еден меморандум каде што постојано ќе соработуваме на ваков начин, кој ќе опфати една поголема, пообемна соработка. Ние многу се радуваме на овој меморандум, бидејќи еве, може би е почеток да институциите, па и приватните фирми побараат помош од нас како едно здружение на граѓани кое е струково, каде што ние секогаш ја нудиме нашата експертиза. Меѓутоа, еве, Министерството за култура препозна дека може да добие помош од нас. Ние ќе меморандумот содржи, да речеме, во ќе биде од аспект помош при планирање, подготовка и реализација на некои заеднички проекти, давање на стручни мислења поврзани за архитектурата и заштитата на културното недвижно наследство. Како прва активност, комисијата ни побара еден член точно во комисија за заштита на недвижно културно наследство. Ние како асоциација ќе се трудиме секогаш да членовите што ги даваме и нашите членови кои ќе истапат со мислење да бидат секогаш стручни. Овој пат колешката Емилија Постолова-Чаловска е предложена да членува во оваа комисија, бидејќи нејзина стручност е точно заштитата на недвижното културно наследство. Иска, дали во вашето асоцијација... Размена и знаење на искуства сега почнува со Министерството, значи нема да сопнеме тука. Надевам дека и веќе и одредени приватни фирми при изработка на конкурси ни си имаат обратено како
асоциација да им помогнеме за изработка на пункт. Се надевам дека како сдружение ќе успееме и веќе успеваме да ја подигнеме свеста и на институтот и на институт. Она што треба да се следи дека плановите се изработуваат од стручната јавност и нормално дека треба да бидат прашани и граѓаните, меѓутоа во една процедура која целосно е пропишана, за да немаме после тоа вакви негативни конотации. Мислам, многу е жално што една локација како Holiday Inn во моментов доби еден ваков лош публицитет. Самите инвеститори не смеа да толку важна локација, толку многу и се оштети името. Иска, имаме некои проблеми. Иска, имаме некои проблеми со тонот. Се надевам дека ќе имаме прилика и повторно да се слушнеме, бидејќи и времето ни истече. Има прашања на кои што не одговоривме, најмногу за тоа како да се подигне свеста за одговорноста на инвеститорите за јавните простори како јавно добро. Но, велам, за ова во некоја друга прилика, за сега многу ви благодарам што се вклучивте во утрински брифинг. Благодарам што не повикавте. Пријатно.